вечер на сите. Ви благодарам за присуството. Вечер тука сме собрани да го промовираме 26-тиот број на Филозофска трибина, нашето единствено македонско национално списание. Кое што е, малку историја може би ќе ви биде интересно. Постои веќе 42 години. Веројатно од некој тука и постаро. Тоа спаѓа во едно од првите списанија кое што е од областта на обществените и хуманистичките науки во Македонија. Сега точно како се викал тогаш институтот, не ме фаќате за збор, нешто ННСС за секција за филозофија, секција за филозофија и социологија. Значи, тоа е. Меѓутоа, до 2001 година излегуваат само 13 броја. Тоа покажува колку ние филозофите сме снаодливи. Ели, тоа е приказната за Талес пред Талес. Ели, додека не го налутиле да покаже дека еве, и филозофите може да се снајдат. И ние од 2013 малку се налутивме. Па еве, досега од тогаш издадовме уште 11 свески, односно сега сме 26-тиот број. Од 2013, значи, Филозофското друштво на Македонија го возобнови списанието и тоа горе-долу излегува редом. Имаше малку две години мала конвулзија, меѓутоа некако ги пребродивме и од тогаш излегуваме, се обидуваме да излегуваме, нели, онака како што треба. Еве, дозволете нешто да кажам општо и за бројот. Бројот е посветен, односно централниот темат е филозофија и филм. Ова е втор пат како во нашата трибина излегуваме со ваков темат. Првиот пат беше 2017 година, мислам 21-иот број. Ова е веќе втор пат, во него се поместени. Сега малку му ја земам работата и на Буцо, но е веќе прости. Поместени се текстови од нашите учесници во рамките на ревијалната програма на Филозофскиот филмски фестивал, еве да се пофалиме дека правиме и нешто друго, нешто мислам дека понеобично. Тоа е Филозофскиот филмски фестивал. И претпоставувам дека ова некаква динамика во излегување на вакви броеви на 3-4 години ќе имаме. Бидејќи се собираат текстови, тоа главно се од домашни автори, тука само еден има од Бугарија. Јуто имаме доста и од странци. Веројатно може би ќе направиме еден број само на англиски, да речеме, од тие текстови кои што ги имаме. А бидејќи овде објавуваме само преведени текстови, тоа беше малку, нели, таа ситуација. Меѓу другото, бројот посветен на филозофија и филм, сакавме да биде посветен, поради една неубава околност, а тоа е смртта на нашиот колега Стефан Сидовски, кој што беше, нели, телот нашите редови во секоја смисла, и во филозофска, и во филмска, еве да речеме. Некаква смисла, беше дел од фестивалот, од тимот на фестивалот, значи интензивно се работувавме последните години на, нели, на подрачјата на филмот и на филозофијата. И мислевме дека еден од начините да се одолжиме за она, нели, што тој, пошто го знаевме во нашата средина, е да направиме повторна темат филозофија филм и да го посветиме на него. Во бројот, самиот број има текст посветен за колегата Сидовски од Олга Пешевска Зареска, од професорката, како еден текст од самиот Сидовски, нели, еден извадок од неговата докторска дисертација. Ете, не би сакал повеќе да зборувам околу тоа, бидејќи промоторот ќе зборува, предпоставам, нешто повеќе околу тоа. Е, дозволете само на крај и за промоторот нешто да кажам. Нели, обично промоторот кажува за книгите, меѓутоа за помладите колеги, барем оние што не го знаат, не е лошо, нели, да дознаат. Тоа е колегата Радомир Виденович, професор на Филозофскиот факултет во Ниш, Универзитетот во Ниш. Тој предаваше главно естетика,
или повеќе преокупации има, и тоа главна естетика, но она што е најзначено, бидејќи сега ќе слушнете убав македонски говор, да не се зачудите, тоа е затоа што тој беше еве фиданка, да кажеме, на македонската филозофска школа. Тој, мислам дека и докторираше во. Значи, целото образование, целокупното образование му беше основно средно до докторски студии и после се зезна отиде во Ниш. Еве, јас толку би имал како вовет. Уште еднаш и благодарам на вниманието. И да се заблагодарам, извинете, уште една благодарност и на нашите домакини, кои што, еве, веќе мислам, трет или четврти пат, последна во полугодина, излегуваат во пресред нашите филозофски настани, кои што се многу посетени, или секој пат, и актуелни да ги одржуваме во оваа многу оваа просторија. Не примаме порачки, музиката си работи по своја програма. И пејачите. А може ли и без... Подобро не се снима. Се снима. Аха. Добро. Ајде. Епа, добра вечер и од мене. Иако на многу мина им кажав, значи поединачно, не е проблем, но ајде, добра вечер, добра вечер. Се некој освен поводот, односно Сидовски, се друго е, драго ми е што сум во Скопје, драго ми е што сум крши клубот, драго ми е што сум во Метероја, што уште. И оваа бројка 26 ми значи нешто, ама тоа е од минатиот век. Лјупчо главно каже што е важно и поводот и авторите. Важен е и филмот, затоа што тоа беа две љубови. Во борба, неизвестна борба кај Сидовски, дали филмот, дали философијата, дали филмософијата. Но јас веднаш, што почнав да го читам овој текст на Сидов, видов дека, што би рекле, ние овде, тоа е Македонска Скопска филозофска школа, и тоа во оној период кога од 58 до 72, кога тука предаваше Павло Вокпаловиќ, кој во среќни околности за нас немаше место за него во Загреб во две ситуации, па дојде овде и направи многу, а и ние се надевам неговите, нели, како да наречам, не сме наследници, ама ученици, пријатели, сме задоволни. И еве, гледам Сидо, веќе во насловот се покажува влијанието на нашиот драг професор Вокпаловиќ, а тоа се однесува на плуралистичката теорија негова, неговиот моноплурализам, една позиција која нашиот пак друг професор Јонче Јосиповски, нарече исклучителна во светски размери, и која може да функционира и функционира така што се уште е актуална. Значи, може и денешниот свет некако да се објасни, а сето тоа на благодарение на неговиот животен став, а тоа е феноменологијата. Феноменологијата не е некоја си метода, туку став, животен став дури, така што и нас некако не научи, не подучи како да размислуваме без догми, без стеги, и како можеме да го следиме философот,
kako što se slučava sa Husserl, tako i sa Vukpalović, i nekoliko Vukpalović se poznaval, se dopišuval sa Husserl. I može da se sledi Husserl od pojnovnite točke na ta fenomenologija koji se široki, a što se dlaboke, ali na istinu široki, tako što može da vleze i pojdovnata točka ishodište to na Vukpalović, sve to to. I gledam, Eve Sidovski isto je jedan od tije što trgnale po toj pat, po tragite na toj pat, oti, a znaje me deka tragite, ne može se kaži da se otkrije, znaje me deka tragate samo oblik na bezoblično, tako što veli Plotin. No, možno je i različni filosofi, su različni stavovi, sledejki go to i životni stav fenomenologijata, da napravat i svoji, i sobstveni, a ne da bi dat epigoni, ne da bi dat dogmatski raspoloženi, ne da bi dat kategorični, cvrsti i tako natamu i natamu tako, što bi rekao Gane. Me podsjeti klub. Znači, pristapot je pluralistički i Sidovski prodolžu anatomu, veli u nekoj dijalektički dimenziji na filmskata montaža. I sad možemo da zavistam kako toj je zamislava svojite filmske svetovi, tako što si montira, što go pravi svetot posobstveniot nekoj si ideal, što posle i koleškata Olga Peševska, Zarevska go kažuva. I tako što je možno interesno da po ova, kako da kažemo, ova koncepcija se nogima nekako side. Pa se nogija i Ivica, iako je mnogo pomladni. Mnogo pomladni. Znači, Sidovski si imal svoji kopneži, svoji ideali, svoji kopneži po nekoj si ideali i takav i pravil, takav ravotov. Film od Zanego beše ja se imam ona knjiga za kadar, to je moja magistratura. Film od Zanego go sporedova su simfonija. Simfonija ta veli deka je to veličestveno doživuvanje na jedinstvo to na stvarnost. Nemojte da vas zbunuva ova što velam jedinstvo to na stvarnost zato što rekao pluralizam, ama rekao monopluralizam. Oti svetot je eden, no nije, sve koji odnos ima sobstven svet. Tije svetovi nekoš se poklupuvat, ama nekoš i ne. Nekoš može me da se razbereme, a nekoš ne se ni razbiram, a nekoš ne saka me da se razbiram. To je možda često. Kako i da je, to je jedna situacija koja nije dadena, no koja nije jasozdavame. Kako što jasozdavame i smislata, kako što nije nejabarame smislata, po svekoj slučaju nejabarame nekada je nadvor odnos. Smislata se pravi, smislata se tvori. Taka i pretpostavljam, možem i za sebe da kažem, taka i Sido, taka i Site nije ovde, imame nekoj svoj svet, no, našite svetovi se ne ogijat. A da ne se ne ogijat, našite svetovi neke bihme zajedno. Samo kje pominehme na tom. Olga isto taka se navrakja na tije pluralistički temeli, monopluralistički i su to što ušte od svoja gledna točka pedagogija, tapak ja nekako težište toga dava na pedagogijata, no, koliko da bide jasno,
мислам дека и таа и Ивук Павлович смета дека педагогијата е во теориска смисла тел од философијата. Ако има педагози, да објаснувам, ако нема, пак да објаснувам. А зошто? Затоа што за да се одговори какво дете, каков човек, оти философијата и педагогијата во еден момент може да станат и андрагогија. Не учат само децата и не се воспитуваат само децата. Некои други пак не воспитуваат, туку дресираат, ама педагогијата е нешто друго. Така што Олга Пешевска ги одецира тие моменти кај Сидовски, оти, ете, тој, како што знаете, беше омилен професор. Значи, не е тоа току така некој да те сака или да не те сака, а и да те сака некој како професор е многу потешко од колку на другото. Може би ви се чини дека не е така, ама е. Зошто? Затоа што оние што ги воспитуваме, со нив треба да се најдеме. Оти не е работата во предавањето, во знаењето. Сето тоа може да го прочитаат, особено денес, овие технологии, има да најдете, нема што нема. Но, односот и воспитувањето се создава во еден интимен круг. Значи, мора да се најдат, мора да се слушаат во почетокот, а потоа ќе можат и да се разидат, се разминат, ама можеме и да го загубиме од вид професорот, а и ученикот, но мораме да го имаме некаде наум. Тоа е тоа воспитување кое што како препорака, како прифати Сидовски, а и е многумина од нас. Кои ете, понекогаш сме почнувале во училиште во и на разни слични места, но и ова уште нешто да кажам околу таа педагогија, оти има педагози кои велат дека предаваат затоа што ги сакаат децата. Се на ова што тие ги сакаат децата, може да се прават разни штосови кои не се и ни така наивни. Не. Овде ка не се работи за љубовта кон децата. Се работи за љубов кон заедничките вредности на кои сакаме да ги подучиме, научиме и да ги прифатиме. Значи, тоа е некој наш повик, позив. Буквалович има една збирка песни која е објавена во Скопје. Има Развалине или Урнатини, која е исто така објавена во Скопје. Значи, се знамаваше и со поезија. Зов или повик, да. Зов, ама не како кај Лондон, на дивината, туку на културата. Значи, можна широка лепеза, и на пат бевме, беше сето тоа да се создаде на македонска философска школа. Не знам дали доволно се инсистираше на таа идеја, но никогаш не е досна да се обнови. Оти едно време тоа беше идејата на професорот Вук Павлович, ама едно време беше заборавена. А тој самиот заборан и во Загреб. И одбегнувале и да го спомнуваат, а денеска има најмногу, прво најмногу собири, симпозиуми, конгреси за него, има најмногу книги. Јас направив две книги, едната е веќе излезена во Скопје, другата е хрватската верзија, малку поширока, бидејќи ќе излезе во Загреб, па еднаш ќе правиме мувети за тоа. Со ова, мене ми кажа Лјупчо, немој да објаснуваш што е тоа философски филм. Нема философски филм.
E pa ne znam da li nema, ama šef je šef i ne spomno. Ama koliko da kažem. Katica Ćulavkova govori za jedna ubava tema, za jedan film, jedna ugarska režiserka, Ildiko Enjedi. Ima dosta filmovi, ima dosta napravljeno, a filmovac se vika za telo, to i duša. Malko je bizarno što se raboti za nekoja sivrska među vozrasen, vdovec, mnogo mi se dopage ovo izraz vozrasen. Sja mene, mnogo mi je podroga koja mi kaže, kje mi kažete, i kad sam vozrasen, ako mi reka, abe, ovo je starija trenutka. Tako što mi se dopage, ama to je so jedno zanimanje i zanimavanje, to je menadžer. A menadžer na jednaka, pojednaka sapnica. I drugo, a partnerka ta eventualna, je procenitel na meso to što to je go nabavio. I to je i drugi mer. Baš... Da. I ta se vika Marija, ta proceniteljkata, i pokažu golemi sposobnosti. I se ja ne znam, nisam gledala filmat, ne znam da li jadela, probala, gotvela, ne. Ovdje dvajca filmađi, a ovdje ima me, i go pozdravljam sa zadovoljstvo, to je mladi zelen, i raboti nešto od ljubov. To znači da je kaj amater. Ne se amateri, to ništa nema pojma, tuku od ljubov rabota, ne profesionalec i ništa ne zarabotel do svega, ama Bože moj, može bi kaj go otkrijat i nego to društvo. Da. Tako što bo toj film se stanuva seriozno, a i ja stanuvam seriozno, prikaznate za srnate, jel imate ova sušnost, i to je nekoj si matrešen film vo ovoj film. Tako što su pravo veli da je to film vo film. Film za film, ili kako bi pisao. Koga sme kaj dušata, vednaš mi padje na pamet Jung, a Jung isto kako i Nogumina odnos ovde inklinira kon istočnite filozofije, pa i jas. I tuka je jedin izdatel što ime što izdava knjige za kineskata filozofija. Ja spravam komparaciji isto Smetajke Deka Bukbalovića proširuva paradigmata. Ako nešto, ako ne idete na CIT, morate nešto da promenite. Referentnite ramki na vaša ta sobstvena misla treba da, kako što napravil Kant, so ona pročujena zagadkama. Empirizam ili racionalizam, prašanje je svega. Ne je prašanje jedno i drugo, ama ima i nešto treto. Znači, to je treti od tekst. Interesni tekst ima i Boško Karadžov i počnuva da zamislite so toga što sigurno ne zna ili deka kje dobije Nobelova nagrada. I to je nezasluženo, ne li tako? Koliko spored napadite, verujem deka se ti evo pravo što je ono bagajat. Hanke je jedan, ne znam kakav tip. I pišuva za Srbite, ajde se. A pri to, a ja im što pišu, a im gifali.
Така што е тоа една голема грешка негова и доби не знам како преку врска некоја добил Нобелова награда, но Ере Караджов имал нешто, видел нешто во тој Хантке и го цитира на самиот почеток. И тој вели, зошто јас а не сум ти. Тоа е како она детско прашање. Ама тоа детско прашање, така му се и трудот му се, како философија на детството или онтолошкиот јазик на детската игра. Тоа е во врска со децата, кои, ете, некои велат се, не би се согласил со себе, ама дури и Караджов спомна, тие се најголеми философи, затоа што знаат да оставуваат прашање. Тато, зошто ова, зошто вака, зошто онака, а каде бев пред да се родам? Тоа се будистички прашање. Каков е плесокот со една рака? И слични работи. Значи, тој проблем го разгледува, а јас ова, од своја некоја си визура, мислам дека Караджов сака да каже дека децата имаат природен став. Тоа би значило тоа во феноменологијата. Се и нова феноменологија се јавува и таму се јавува враќањето кон природниот став. А што е тоа? Значи, само да ве подсетам, феноменологијата е тргнула од почеток, како да не знае ништо. А тоа што го знаеш, ќе си го ставиш во загради и не сметаш на тоа. Тоа е, што значи пак повторно, без предрасуди. Децата се без предрасуди немале време да се здобијат со тие предрасуди. И многу е добро да се нема. И без оглед на тоа што предрасудите, сите наши предрасуди се имаат некој корен, имаат и причина, и делумно не се само предрасуди, туку и вистини. Но тоа во секој случај пречи, нам ни пречи да размислуваме и да дојдеме до вистински одговори, а не да поставуваме прашања, како што поставил некој си X, Y и не знам кој, и да ги следиме предходниците. Да, треба да ги следиме, но со своји мисли да бараме други своји патишта, затоа што сите генерации не може, тоа го ја објаснува и историјата, сите генерации ја следат традицијата. Но кај Ниче имаме пример дека традицијата може да биде и сопирачка кочница. А може, ама нашиот идентитет не е само и не е примарно во јазик, туку во традицијата. Затоа традицијата се чува и треба да се чува. И затоа прочуениот Вивекананда во почетокот на 20-тиот век индиец отишол во Америка и направил спектакл на сите тие умни и паметни тамо. Што религиозни, што свештеници, што философи им кажал, да, Индија е никаква, да, Индија е сиромашна, да, едва и тогаш и нема милиарда и нешто луѓе. Но, Индија е уште жива затоа што има некоја функција, има некоја мисија во овој свет. Мала, мала. Но, ја има таа мисија и ќе постои се додека ја има таа мисија. Мислејќи на една толкова земја, со толку луѓе, јас мислам и на Македонија. Како што имам напишано веќе, кога Чеслав Милош доби, заслужено, ама сериозно, Нобеловата награда, тој одржа говор и рече, убаво е да се родиш во мала земја, каде што се има мерка на човек. Каде што реките на вистина има дриби, каде што тие реки се бистри. И се преостанува што и ние да бидеме бистри и да го задржиме тоа. Значи да ја задржиме и традицијата и малата земја. Ова овде земја, ова која се доби друго име,
mora neko i raboti da se pretrpa tajnje, tako da kažem, da se seki se vrati. Znači, ne je mala, koja je malubrojna, od ima i pomali. Peti od tekst. Što su jedna raka da listam. E, Godara, kolega, šefe. E, Jasna Koteska, ima mnogo interesan tekst za... Jasna Koteska ima... Jedan tekst koji što govori za Jaspers i za film od Branot, govori za čovečka ta psihologija i autoritarnost. I ako ste je čitali, verovatno ste je čitali ona promljivotna Vinata, kaj Jaspers pod 1, 2, 3 i 4, to je jedna možnost, inako mnogo go sakam, navisim, mnogo mi je blizok Jaspersom, so toj stav ne se baš soglasujem, se raboti za Vinata, se raboti za metafizička, ajde kaj ostavimo, no za Vinata na mnozinstvo, to za Vinata pri nekoj si golemi kataklizmi vo čovečkata istorija, imeno toj beše Evrein, odnosno toj žena mu beše Evrejka, a prijatel mu beše Heidegger. Arno, ama Heidegger stanal rektor i to ovo tako neko je nezgodno vreme i to je stanal 32. 33. beše. I bile golemi prijateljina, golemi od prijatelj, se potrgnuva nastrana, vo ime to na ne znam kakvi nekoj ideji, tako analogitno im pagije razni ideji, pak je ke probat nešto tako da napravat, ke napravat golemi šteti i ke se osvestat. Za Heidegger ne znam da li se osvestil, ama ono što ovde me interesira, vo ovoj tekst, a me interesira i ka Jaspers, kako to ne postoji kolektivna vina. To je tvrdi da ka kolektivna vina ne postoji. Postoji kriminalna, postoji metafizička, postoji... Ama ne postojala ova druga. Što je možno opasna teza, zato što jedan den oni je što bile, takve kakve što bile, i go podržuvala vodač, i go podržuvala vodačot ili veke kako, kje go nareče me. Najednaške, posle 10, 20, ajde, 30 godina, kje reče, pa znaš, takvo biše vreme to. A vreme to bilo takvo, ama i nijesme bile takvi. Ili vije. Ama ne, a ti sigurno ne si bil tako. I se ja kako. Znači, možda je opasna ta teza na Jaspers i ne znam zašto je izveduva na toj način. Ja veke sam zboruval za ova i ne sam prošao, ne znam kako dobro. Osobeno vo susednata zemlja, ne li? A dade vo Srbije. I zašto, kako, i sad to je mnogo dobre dojdeno. E, nema kolektivna vina, be. Hag, mag, ne znam što. Ne, nema. Kako nema? Ima. No, dobro, ajde, dosta. Ne, u ovo tako da zboriš. Samo da mi kažem neka i tamo sam zborio. Ne, u ovo se i od ovde mi zborio. I slednji tekst je na Marija Todorovska, bez V, za... Žil Deleuze i Badiou, ja se nekako se prefrlif od jedna, kako da kažem, moja privatna avantura sa postmodernizmom i koga rabotev tezata magisterska za Derrida. I veke neke ne sam vod tije vodi, a imaju šte jedan koji ne vod tije vodi i mi kaže, alo,
nomopomo. To je Saša, nema više postmodernizam, gotovo. Tako što, ete, to se, mojte, ako ne, ako dvije malku, ja imam ušte ovdje podlikuvano, može mi da ga spomne me Slava Janakijeva, to je jedinstven tekst predaden na bugarski. Prevedu onda, da. Zaki Kaurismäki, za finski od režiser. Za film je za djavolot, koga će ga ubijat djavolot i slični ravati, mošne interesni tekstovi. Potoa ima tekstovi koji što na vistina može da ve inspirirat. Eve, slučajno ga otvoram ovde. Film od minuti i sekundi, 19 sekundi, govori za site nekoj naši temi, za naša ta situacija, koja što je stabilna, no v slušnosti ne, a za sastojbite v koji sme i ne sme. I sepak na kraju bi rekao deka postoji nekoja si ne toliko tajinstvena vrska među filosofijata i filmot, kako što filosofijata saka pa se site da ima vrska, a ne znam što kej je to, ama mora, to je opisna rabotata, da bara nekoja sušnost, nekoja suština, bistvo, da bara i da nauke, ako to ako nema, i da go sozdade. Nema smisla, neke ja sozdade me smisla. Oti ako joj čeka me smisla ta tuka nekde blisku, ako joj čeka me i dnina ta tuka nekade blisku, ta nikoš ne dojeg ja. Ama može me za i dnina ta, govorim za i dnina ta koja je sozdava me sega. Eve, sega je i dnina ta. A ako nije ne sme naučnici, bednaš da reče me, ne sme naučnici pa da nešto meri me od ovde do ovde, a i tako se i vreme to i prostor od naši izmislici. Evo, završujem su izmislici. Da, jaz ne znam so što da završim. Da se zablagodaram najnapred na Radomir za bavite zborovi, za interesnoto prikažuvanje na delo tekstovite. Sepak na jedna promocija s ograničeno vreme nevozmožno je da se spomenat site i onaka kako što zaslužuva. Ama evo, možeme da mu iznudime tekstvo koje što na nekoj način bi ga opfatili i drugite. Ili avtor koje što u ovoj pat ne gi spomena. Pa da, znam deka nemaš posle ova što ga kažem. Prašanje ne, ne, promocija je. Nije prašan komentar. Ne, komentarite podosno. Mislim... Сите го знаевме овде. Колегата Беличански денеска прати едно интересно писмо, текст од три страни. Тоа многу беше интересно да го прочитаме, например, сега. Меѓутоа не е моментот. Значи, на промоција... Борете. Не, борете, имаме неформално дружење, ќе продолжиме што. Дозволи да го затвориме ова, нели, онака како што го почнавме, во добро раз... Добро ќе те снимиме. Изјава, не грижи се за тоа. Не е ништо лично. Мислам дека држиме до некакви стандарди кога правиме некаков настан од таков формат, тоа треба да биде. Нели, кога имаме дискусии, дебати, ворете тогаш. Јото кога имаме промоција, не зборуваме за промоторот и за промоцијата.
и за она што тој го зборувал. Тоа не е, тоа е тој академскиот нели начин на како функционира да работи. Ви благодарам уште еднаш за присуството, благодарам уште еднаш и на Радомир пресе за желбата да дојде од Ниш, нели, среде февруари, нели, да го да одржи две промоции во Свети Николе и во Скопје, сосема различни, да ви кажам. Воопшто една со една не се. Сосема различни и еве, повикувам да продолжиме во неформално одружење, тука има многу убав чај, а и не само чаеви, има и книги. Може да се разгледа нешто, па еве, во наредната прилика имаме уште нешто што ќе промовираме, па ќе ви известиме. И секако би ве замолиле, нели, за продолжување на нашата соработка во рамките на филозофската трпина. Сите оние кои што се заинтересирани да, нели, да пратат текст, некаков прилог, превод, било што ние сме отворени како редакција. И оваа година ќе издадеме два броја. Морет, ти заврши со измислици, јас со стварно да завршам.